Гласачото да е ова, Дак Ентони знае дека ќе подржи републиканец на председателските избори 2024. Но 6 месеци пред прелиминарното гласање во Ајова, првиот прелиминарен натпревар во неговата сојузна држава за избор на републикански кандидат, Ентони вели дека се уште не е одлучен за тоа кој сака да ја води партијата. Се преклонувам кон Десантис. Овој пат нема оправдувања. Мораме да ја завршиме работата. Гувернерот на Флорида е зад поранешниот претседател Доналд Трамп во анкетите меѓу републиканските гласачи во Ајова, бидејќи воството на Трамп останува стабилно и покрај тоа што гласачите како Ентони бараат кандидат што сметаат ќе има поголеми шанси на гласањето. Целта е да се победи Бајден. Десантис и поранешниот гувернер на Арканзас, Аса Хачесон, се обидуваат да придобијат гласачи како Ентони и да го сипнат Трамп од тронот како фаворит. Ќе гласате во Ајова додека се водат повеќе кривични случаи против поранешниот председател Трамп. Ајова има можност да каже, ние како партија ни треба нов правец за Америка и републиканската партија. Изјавата на Хачесон уследи за време на собирот на републиканците во Ајова, каде што повеќе од 800 гласачи се собраа во големата сала во Демојн за да ги проследат излагањата на 13 председателски кандидати, вклучително и на Трамп. И има 10 минути да ги убедат гласачите дека се најдобриот избор за победа во ноември 2024. Некој, како поранешниот конгресмен од Тексас, Вил Херт, го нападна фаворитот. Трамп е во трката за да не заврши во затвор. Во еден од редките случаи, кога Трамп не се одалечи од неговите подготвени излагања, се осврна на правните предизвици. Да не се кандидирав, немаше никој да покрене обвиненија против мене. Мислам дека сите се лажни. Подржувачката на Трамп Сенди Кренстон верува дека нерешените кривични случаи против поранешниот претседател се политички мотивирани, но... Да, нешто е матно. Кренстон вели дека Трамп може да ја загуби незината подршка пред гласањето во Ајова. Ако не ја подржуваше каузата за проживот, ако не ја подржуваше Америка на прво место. Трката изгледа како да е замрзната. Тим Хегел е професор по политички науки на Универзитетот во Ајова. Вели дека верува дека би можело да има промена во гласањето и на крајот на трката за номинација на републиканците, доколку повеќе гласачи се откажат од поранешниот претседател со оглед дека надоаѓаат нови правни предизвици за Трамп. Може би во одреден момент поддршката ќе спласне, може би размислувањето меѓу гласачите ќе биде во ред, ова е премногу. Часовникот очукува за кандидатите да ги заострат своите пораки, да добијат импулс, да го намалат јазот со Трамп до гласањето во јануари. Трамп ја загуби партиската подршка во Ајова 2016-та, но на крајот ја доби номинацијата и стана претседател. Во 2020-та тој победи на прелиминарното гласање во Ајова, но ги загуби изборите од Џо Бајден. Ако овој пат ја освои Ајова, тоа веројатно значи дека ќе ја добие партиската номинација.